Добре дойдохте. Ви благодарим, що се придружувате на Міжнародната фондація з изборних систем IFES на ова серія за демократска отпорност во Европа во тек на пандемија. IFES е непрофитна невладена организација што помага на изборни процеси широко дефинирани на целиот свет и имаме дадена поддршка на вакви процеси во европските земји уште од 80-те години. Ова е 13-тото продолжение во нашата серија. До сега сме опфатиле прашања како што е изборна администрација, инклузија, информатичка безбедност, дезинформација насочени кон жени во политиката и злоупотреба на државни ресурси. Моето име е Магнус Оман, јас сум виш советник за прашање на финансирање политички активности за IFES, а исто така и директор на регионалното биро на IFES во Прага, во Чешка република. Ова е дел од поширока програма за помош на демократијата финансирана од USAID, која што поддржува демократски практики и овозможена со одржлива поддршка од американскиот народ. Денес ќе се фокусираме на политиката во Русија, вклучително и изборите кои што се одржаа минатиот викенд. Што всушност значи одржување избори во Путинова Русија и во која насока оди руската политика? Како треба да ги сватиме овие избори во одсутство на меѓународни наблюдувачи, а и случувањата за време и после изборите, за да ни помогнат да ги разбереме овие прашања. Имаме неколку експерти. Прво ќе разговараме со Антони Бојер, кој што е програмски и истражувачки советник за IFES, за регионот Европа и Евразија. Потоа ќе разговараме со Катерина Тертичная, помошен професор во Компаративна политика во односно на катедрата за политички науки во Универзитет Колеж Лондон. Исто така ќе разговараме со Роман Удо, ко-председавач на одбор на движењето за гласачки права Голос, а исто така ќе разговараме со Стефани Шифер, извршен директор на European Exchange. Ќе имаме време и за прашања после дискусијата. Ако имате прашања, може уште сега да ги внесете во Q&A функцијата на копчето Q&A кон дното на екранот. Прво сакам да се обратам до Антони Бојер. Знаеме нешто за режимот во Русија, меѓутоа, што можеме да кажеме за состојбата на политичката опозиција и изборната опозиција? Благодарам, Магнус. Добар ден или добро утро. Благодарам што ме поканевте. Дозволете да почнем со тоа што знаеме дека владеачката партија Обединета Русија доби 324 од 450 претенечки места во Дума, што е 19 помалку од предходната Дума, меѓутоа се уште задржуваат двотренско множество, што им овозможува да даваат и амандмани на Уставот, што, како што видиме минатата година, може да му даде право на председателот Путин да се кандидира за уште 2 6-годишни мандати. Ако видиме, ако разгледаме други партии кои што не се Обединета Русија, прво може да почнеме со легитимната опозицијска партија како што е Јаблоко, што не го надмина прагот од 5%, ниту било кој кандидати од Јаблоко не успеа да се квалификуваат во надпреварите со мнозинство гласови. Популарността на комунистичката партија се зголемува во неделите пред изборите, а исто така и за праведна Русија. И повторно, овие не може да се сметат како вистински опозициски партии, обично ја поддржуваат владачката партија, иако има одредени исклучоци, например, контроверзната одлука за зголемување на возраста за пензионирање, што предизвика негодување. Уште една партија што се уште не е јасно каде стои, Нов народ, кој што освои 13 претенички места, кој што вели дека нема врски со владачкиот режим, дека е легитимна демократска опозиција. Но се смета за напор од Обединета Русија, партијата Обединета Русија, да
в ней са нови политичари под различно име или под различен бренд. Да се навратиме на комунистичката партија, важно е да се разбере дека дел од зголемената поддршка на оваа партија се должи на, може би, се должи на апликацијата паметно гласање или смарт вотинг, што ја изработи поранешниот опозицијски лидер Алексеј Навални, која што потикнува гласачите да го подржат најсилниот кандидат во нивните локални юрисдикции, оној кандидат што не ја застапува обединета Русија. Може би тоа ја зголеми поддршката за комунистичката партија за 5 до 7%, меѓутоа оваа апликација беше забранета на денот пред гласањето, како тоа беше притисок од руската влада на Google и Apple, ќе се навратиме на тоа подосно. Други партии во парламентот кои што се до некаде опозицијски, меѓутоа може би не толку, Либерално-демократската партија, предводена од Владимир Жириновски, изгуби 18 места, речи се исто колку и Обединетата Русија, и ЛДП и комунистите поднесоа приговори до Централната изборна комисија и судовите со наводи за неправилности. И, особено во делот на ограничено гласање по интернет, кој што е процес што не може да се смета за транспарентен. На крајот мислам дека имаме до некаде ослабена партија Обединета Русија, други праси партии кои што имаат по едно место како што е родина и слично. Ако видиме дека Обединета Русија успеа да добие вакво мнозинство со 50% од гласовите, со излезност 52%, иако одредени експерти и статистичари ги спорат овие бројки, гледаме дека популярноста на Обединета Русија се намалува на национално ниво, други партии напредуваат на локално ниво, меѓутоа сепак Обединета Русија ќе остане да биде двигател на агендата на претседателот Путин и се чини дека ова одразува одреден степен на апатија кај гласачите, оние кои што се гневни на владачката партија не излегуваат да гласат, додека други излегуваат на гласање да одржат континуитет на власта и сочувување на обштествениот поредок, отколку да ризикуваат уште понепријатни неизвестности. Во ред, ако разгледаме овие избори или ова гласање, дали сметате дека тоа представува континуитет или промена во думата? Се чини дека резултатите сугерираат континуитет на власти за председателот Путин, агентот на председателот Путин, за бројни гласачи, континуитетот на обштествениот поредок беше од големо значење, дури ако се забележува намалување на популярност на владачката партија. Исто така се интензивира рестрикција на медиумите, граѓанското општество и политичкиот живот општество и продолжува да се поврзува со корупција, недоверба, доцнење на или неисплаќање на плати, пензии и други слични проблеми. Како што беше спомнато, ова прашање на реформа на пензискиот систем беше голем проблем, имаше многу незадоволство од одлуката да се покачи возраста за пензионирање на 60 и 65 години за жени и мажи, соодветно. И придобивките на комунистичката партија може да се сметаат за протестно гласање и покрај тоа што на крајот од криштата поддржуваат агентите на Обединета Русија. Како што беше спомнато, исто така и другата, може би, значајна партија, Нов народ, доби 13 места и исто така тоа сугерира дека има одредена агенда за продолжување со репресијата врз опозицијата и како што знаеме дека политичката организација на Алексеј Навални беше прогласена за екстремистичка организација и беше забрането да предлага кандидати
А самиот Навални доби затворска казна од 2 или 2,5 години. Исто така, оваа година има нова обврска за кандидатите да пријавуваат дали имаат врски со странски агенти. Тој закон за странски агенти, значи дали добиваат подршка од надворешни или странски субјекти. И тоа се користи како еден вид предупредувачка етикета на нивните кампањи и материјали, дека ете се сметаат за можеби непожелни за тоа што имаат врски со странски агенти. Повторно, имаме двотретинско мнозинство на страната на Обединета Русија. Тоа е главниот заклучок. И на крајот од краиштата, прашањето дали ова е вистински мандат или пак гледаме знаци на ерозија, особено кога гледаме дека мнозинството од гласачкото тело е родено после крајот на Советскиот сојуз, кој што комуницираат електронски, многу се активни на друштвените медиуми и може би не се поврзуваат толку со агендата на Обединетата Русија. Благодарам многу. Еве, накратко едно едноставно прашање. Какви последици ќе има од овие избори по руската домашна и меѓународна политика? Па мислам дека ќе имаме континуитет на политичките агенди и на меѓународен и на домашен план повторно. Двотретинско мнозинство во парламентот го поддржува председател, но истовремено председателот мислам дека согледува дека вистински постои гнев во земјата, се покачуваат цените на одредени основни намирници и стоки, животниот стандард опаѓа, проблемите со корупција и невработеност растат и може би меѓу овие избори и председателските избори за 2 години, ако се одлучи председател да се кандидира, може би ќе треба да спроведе одредени реформи или може би да направи промени во својот тим во председателскиот кабинет. Тоа е една можност. А на меѓународно ниво, секако Русија ќе продолжи да биде голем играч на светската сцена, да покажува мускули, особено во соседството Белорусија и Украина, а истовремено да возголемува своето присуство и влијание во одредени жешки точки како Сирија, Афганистан, Иран. Исто така, мислам дека во Русија има одреден впечаток дека Западот е ранлив, слаб, поделен и покрај санкциите Русија успева да го зајакне своето влијание на светската сцена. Благодарам, благодарам многу. Конечно прашање. Што значи процесот на избори во Русија за IFES и работата на IFES во други региони на Европа? Мислам дека има два заклучоци. Ако разгледаме ограниченото користење на гласање преку интернет во одредени региони, тоа овозможи 15 милиони гласачи да гласаат преку интернет. Исто така се дозволи гласање со хартиени гласачки ливчиња. Исто така, особено во Москва, каде што се чини дека комунистичката партија доби многу гласање, на крајот од денот, кога пристигна гласовите преку интернет, покажа решавачко воство за Обединетата Русија. Така што сметам дека нетранспарентноста на процесот се голема потешкотија за противниците на Обединетата Русија и наблюдувачите. Исто така, ово и пошироко прашање за интернет гласање, додека интернет гласањето не може да се направи да биде транспарентно и проверливо, секогаш ќе има сомневања, особено во земји како што е Русија, каде што има вистински дефицит во довербата на гласачите во изборните тела. И како што други држави разгледуваат можности за користење технологија, како што е гласање преку интернет или може би други алатки, како што се може би електронски скенери или слични апарати, или пак друга електронска технологија, ќе треба да се анализираат условите во овие земји и да се дадат препораки со одредени на контекстите, што на вистина е практично првенствената директива за одржување на транспарентност и доверба кај гласачите, дека всушност тоа ја гради легитимноста на изборите. Ние како IFES и други даватели на меѓународна помош, како што разгледуваат можности за соодветното користење на технологија и интернет гласање, често пати кога некоја држава
ќе види тренд во други земји се обидуваат да го направат истото, меѓутоа треба препораките за тоа да бидат соодветни. И уште нешто што навистина има широки рамификации е забранувањето на апликацијата за паметно гласање или smart voting, изработена од Алекс Навални. Посебно тоа е форма на притисок врз некои од големите технолошки компании од власта и тоа допира и прашање на слобода на говор и борба против дезинформации. Како IFES, сакаме да работиме на борба против дезинформации и понекогаш наши партнери се меѓународни технолошки компании и можноста Русија да ги принуди или да им се закани на овие компании преку закана со парични глоби или закануване кон нивните вработени, секако дека тоа има влијание врз слободата на изразување и способноста или можноста на овие компании да ја подржуваат слободата на говор. Исто така, треба да обрнеме внимание на тоа какви односи имаме со изборните тела во однос на, например, борба против дезинформации, наспротив можноста овие активности или напори да бидат искористени или злоупотребени во корист или на штета на одредени политички партии или кандидати. Благодарам многу, Ентони. Сега се обраќаме до Катерина. Практично од University College London. Слушнавме од Ентони одреден контекст за изборите на Русија, меѓутоа би сакали до вас да упатиме слично прашање. Благодарам до сите, голема благодарност до организаторите што ме поканија. Мислам дека е навистина важно да се стави во контекст овие избори, не само во однос на резултатите, туку и како може да се спореди со предходни избори, например, изборите за Думата во 2016 година. Што се однесува до јавното мислење, се гледа дека кримскиот консензус, што даде определена подршка за власта во 2016 година, во голема мерка е исчезнат во 2021 година. Значи, гледаме слаби рейтинзи, ако предходно рейтингот на председател било 61% или 69%, сепак тоа се преточи во релативно ниски изборни резултати за владачката партија Ујединета Русија. Во неделите пред изборите, сондажите на јавното мислење покажува само 37%, што одразува незадоволство со општите состојби во Русија, кои што произлегуваат од голем број фактори. Економското уназадување е важен сегмент, покачувањето на цените, како што слушнавме од предходниот панелист, а исто така и се поголемото незадоволство со начинот на кој што владата се справа со пандемијата. Секако, режимот не ги занемарува овие случувања и свесни се за тоа незадоволство и видовме одредени чекори за осврнување кон тие поплаки. Видовме, например, одредено зголемување на дотациите за социјална помош, за деца, за пензионери, за војската, што беа обиди да се подкрепи поддршката. Исто така, новата партија, Нов народ, беше можно да се понуди еден вид алтернатива. Тоа е една страна на медалот, а друга страна на медалот е засилена репресија што ја гледаме низ цела Русија. Тоа не значи дека немаше репресија пред изборите во 2021 година, меѓутоа се гледа една преобразба во природата на репресијата. Значи, почна крајно остро да се однесува со опозицијски активисти, граѓански организации, независни медиуми и оној закон за странски агенти кој што наметнува обврска лица кои што добиваат финансирање или соработуваат со
странски субјекти, значи тоа да го пријават и да бидат етикетирани или обележени како странски агенти е само уште една манифестација на таа репресија што ја гледаме во скоро време и тоа се некои сегменти од контекстот што треба да се имаат на ум. Благодарам. Едно прашање околу кое што многу се разговара и Ентони се задржа на тоа е иницијативата за паметно гласање или тактичко гласање. Како вие ја гледате таа иницијатива? Да, мислам дека е многу тешко да се каже како би бил резултатот од гласањето без таа апликација. Но еве за нашата публика може би вреди да се спомне дека ова не е прв пат да имаме опозицијски сили во Русија да допрат до гласачите да ја намалат успешноста на владачката партија. Алексеј Навални предходно повика да гласат за било кој освен обединета Русија, само како обид владачката партија да добие помал процент од гласовите. Сега гледаме по-софистицирани, по-нови стратегии, значи сега повикот беше не само да се гласа за било кој освен обединета Русија, туку опозицијата вложи напор, енергија за да направи список од 225 кандидати за кои препорачува да се гласа. Значи, вторите најпопуларни кандидати, значи на второ место по популярност, кои што имаат најдобри изгледи да добијат. И мислам дека тоа само по себе сосема доволно важно. Не дека немаше контроверзија околу тоа, значи дали се правеле идеолошки компромиси, дали е во ред да се подржуваат комунисти или крајно десничарски кандидати и така натаму, меѓутоа со оглед на околностите се чини дека иницијативата имаше кредибилитет. Знаеме дека околу 15 кандидати подржувани од Smart Voting кампањата или паметно гласање успеа да влезат во думата и тоа е меѓу другото и начин да се бори против широко распространетата апатија меѓу гласачите. Значи им дава мотивација да излезат на гласање. Друг ефект од оваа кампања беше да принуди одговор или реакција од Кремљ и мислам дека мораше тоа да се случи кога вие колку е широко распространета и видовме каква беше реакцијата, Ентони веќе спомна, значи ваква силовита забрана на апликацијата, властите се обратија до Google, Apple, Yandex и побара информациите или апликацијата да се отстрани од веб страниците и чисто да имаме представа колку ова е широко распространето кога се постави списокот на YouTube имаше околу 900.000 прегледувања за 24 часа и имаше резултати и изборни, меѓутоа и други резултати, значи не во однос на изборните проценти. Еден таков резултат беше и изнудувањето на ваква реакција од Кремљ. Добро, значи ги имаме изборите и ако погледнеме што се случи после тоа, ете, може би резултатите не беа многу изненадувачки. Дали опозицијата ги оспори резултатите? Да, значи предходниот панелист исто се осврна на ова прашање. Видовме поднесоци со приговори, наводи за неправилности и исто така видовме дека независни наблюдувачки групи забележале над 4500 прекршувања или неправилности и тоа секако се однесува за гласање со физичко присуство, а се уште преостануваат и сериозни прашања за сегментот на онлайн гласање. И исто така се чини дека има и систематска активност за спречување на аналитика на резултатите. Значи, голем број лица се обиделе да преземат податоци од вебсајтовите на изборната комисија да анализират резултати, но тоа било многу тешко или невозможно. Требаше многу време, напор и координација
за да се спроведе било каква независна аналитика на тие податоци. И тоа навистина е важно. Друго нешто што сакам да спомнам е нешто што и голем број наблюдувачи им беше во преден план. За жал, мислам дека се чини дека кај широкото население има одредено мислење дека ете, рутински се случува изборни измами. Комунистичката партија се обиде да организира протест. Тој протест привлече многу мал број учесници. Протестот не беше одобрен. Тоа е важно да се спомне, значи статусот меѓу одобрен протест и неодобрен протест е многу се разликува, исто така како и разликите во последиците од учество во пријавен и одобрен наспроти непријавен или неодобрен протест. И знаеме во политологијата дека авангардата или водството е многу важно за инспирирање на било кој вид на колективно действување и мислам дека во овој контекст опозицијата или опозицијските сили беа оставени во многу слаба положба, во многу неповолна положба да се организираат и делуваат. Во ред, тогаш дозволете да завршам со едноставно прашање. Дали се уште нешто значат изборите во Русија? Да, благодарам за ова прашање. Добро прашање не само за Русија, туку и за други земји кои што комбинираат многу авторитарни практики со повеќе партиски избори. Мојот одговор е да. Имаат значење изборите, имаат големо значење од разни причини. Има зошто ваквите власти и режими не забрануваат избори, тоа е дел од нивната стратегија за демократско легитимирање. Веќе властите ги користат резултатите, дека ете, гледате овие избори, уште еднаш докажуваат дека народот ја поддржува владеачката партија и раководството. Значи, ете, тоа е извор за легитимитет или барем обид за давање легитимитет. И очигледно, властите во ваквите режими посветуваат многу време, персонал и средства за да организираат избори и секако за да се дојде до посакуваниот резултат. Секако посакуваниот и остварениот резултат за двотретинско мнозинство е дека владата или власта, владачкото мнозинство може да истурка какви сака измени и законски и уставни ако сака. Но, исто така, тука е таа функција на сигнализирање што е доста важна, тоа се наводи за изборни измами. Така што мојот краток одговор е дека изборите имаат значење. Не само во Русија, туку и во други земји и политички режими од овој вид. Благодарам многу, Катерина Тертечноја. Сега преминуваме на Роман Удот, ко-председавач на одборот на Голос. Голос, блиску ги наблюдуваше изборите. Кажете ни ги вашите главни наоди. Благодарам. Ние сме организација за наблюдување на избори и би било многу чудно ако не ги наблюдувавме овие избори и не се произнесувавме со наши заклучоци и покрај сите строги мерки и целото малтретирање низ кое поминавме минатата година, притисокот се зголемуваше со секој месец како што се наближува изборите, меѓутоа сепак успеавме да наблюдуваме, успеавме да ја наблюдуваме и кампањата и ние не ги признаваме овие избори како избори што ги
исполнуваат принципите дадени во Уставот и дури и во предизборијето беше очигледно дека дури и самото гласање, ако се спроведеше совршено, без никакви замерки, самиот процес на гласање не е доволен. Необходен е, но не е доволен за изборите да бидат слободни и правични. Имаше големи прекршувања на избирачките права. 9 милиони лица се лишени од пасивно избирачко право, односно не им се дозволува да се кандидираат поради можеби второ државјанство, а уште нешто и друг основ кој што е можеби по болен за можеби граѓанското општество, затоа што се можеби прогласени за екстремисти. Екстремисти значи меѓу другото и поддржувачи на Навални. Навални ги повикуваше луѓето да излезат на гласање, да се јават како наблюдувачи на изборите и така натаму. Овој закон се донесе всушност со ретроактивно дејство, што ги прекршува началата на голем број конвенции и начало на владење на правото. Така што преку ноќ голем број луѓе беа прогласени за, односно дисквалификувани од тоа да бидат кандидати. И очигледно беше дека тоа се должи на тоа што се намалува популярноста на владачката партија, а овие опозицијски кандидати и против кандидати има големи или добри изгледи да добијат, да победат. Исто така имаше и бројни манипулации. Секако еден принцип е изборните закони и правила да бидат стабилни, меѓутоа во самото предизборие беше еден хаотичен период, думата смени речиси се. Всушност, понекогаш тешко е дури и за добро упатени експерти да следат кои се најновите и последните измени во изборните закони. Исто така и изборната комисија, што треба да биде заштитник на изборот на народот, гласот на народ, меѓутоа тие веќе долго време се слуги или соучесници на владеачката партија и сили ангажирани од владеачката партија кои што им помагаат да ја задржат власта, така што правични и слободни избори апсолутно не доаѓа предвид така да се означат овие избори каде што избирачките права на толку луѓе беа прекршени. И можеби може да се обраќаме до судовите или полицијата за тоа, но не и изборните органи, затоа што знаеме дека сме во немилост кај нив. Исто така, делумно поради филтрирањето од страна на властите, лица со поинакви гледишта или негативни гледишта за владачката партија, делумно затоа што луѓето почнаа да размислуваат дека е бесполезно или бесмислено да се противат некои од кандидатите можеби што беа поимотни се кандидира, меѓутоа знаеа дека многу тешко ќе биде да се премине преку таа висока пречка. Уште на почетокот на годината видовме лов на вештерки со користење на таа етикета странски агенти. Таа етикета почна да се припишува на медиуми, на поединци, на организации, вклучително и мојата организација. И исто така, одредени медиуми се плаша да не изгубат огласувачи, значи нивните буџети за рекламирање и така натаму. Уште еднаш да повториме, владеачката партија ги прекрши
принципите на транспарентност и отчетност, слушнавте за електронско гласање. Јас би сакал да зборувам и за онлайн емитување, каде и да погледнете, ја ги намалија можностите за обраќање, за комуницирање, исто така имаше притисоци и на новинарите, се одбија акредитации на нашите новинари, се обидовме и на други начини да внесеме наши луѓе на избирачките места. Мислам дека, еве, ова е доволно да добиете представа во какви услови и во какво обкружување се одржаа овие избори. Благодарам. Е, сега, ако гледаме кон напред, што мислите, што значат овие избори за иднината на рускиот изборен систем? Главниот проблем, како што спомнав предходно, а го спомна и другите излагачи, се новините. Во овој случај системот едноставно е нестабилен и довербата во владачката партија се намалува и на сите начини, со сите можни средства, се обидуваат да ја задржат власта. Например, гласање во тек на 3 дена, наводно поради COVID. И сега многу е тешко да се наблюдуваат избори што траат 3 дена. Всушност, не е 3 дена, туку 2 ноќи. Во текот на ноќите не знаете што се случува со кутиите со избирачки лифчиња. Сега најдовме и на друг проблем, електронско гласање. Електронско гласање може би уште поопасен проблем отколку гласање во текот на 3 дена и 2 ноќи. Видовме во московскиот регион, губитниците се претворија во победници за многу кратко време. Не знаеме како победија овие луѓе, кој ги избра, на кој начин. И се уште не може да се разбере тоа. Предходно имавме една моќна алатка за граѓанското општество, тоа е видео емитување, значи можевме да снимаме видеоматеријали, да речеме 12 часа беше гласањето, меѓутоа тие 12 часа можевме да изброиме колку луѓе физички се појавиле на гласачко место или да снимиме со видео и беше невозможно да се побија таков доказ. А сега гледаме фалсификувања каде што и самата излезност е фалсификувана. Дури и до фактор за петкратно, пет пати поголеми бројки. И исто така оневозможија видео емитување, освен за државниот радиодифузер. Така што сега и за тоа сме ускратени и овие новини сметам дека се многу опасни за нашиот изборен систем. Благодарам многу. Сега е уште последно прашање и него го фати и другите панелисти, но еве сакам да слушна вашата. Каква е состојбата за граѓанските групи, граѓанските здруженија, кои што сакат да учествуваат и во политички дискусии и во изборните процеси. Па, ова се многу тешки времења и острината на постапките и мерките овој пат представува може би добра можност луѓето да согледаат дека владеачката партија не е толку успешна или делотворна како што беа може би на почетокот на 2000-те години и гледаме многу храбри луѓе. Беше спомнато дека комунистите не успеале да соберат доволно учесници за протест, дури и кога знаеле дека победата им била украдена и граѓаните на Москва се многу активни, меѓутоа глобите се драконски, казните се драконски, дури и за мирни собери. А сепак и покрај тоа, гледаме, излегуваат луѓе на протести, ги апсат, ги казнуваат и така натаму. И ова сега гледаме дека може би
еден момент на нови очекувања, гледаме нови лица во парламентот, секако може би со одобрениот Кремљ, меѓутоа се покажува дека народот е подготвен за промени и затоа властите се толку репресивни, толку жестоки и после анектирањето на Крим имаше одредена мобилизација на поддршка и во тоа време не се применуваа така репресивни и такви остри мерки. Меѓутоа, сега гледаме дека може би согледуваат дека ете им се лизга моќта од рацете. Благодарам, благодарам, Роман. Сигурен сум дека ќе имаме бројни прашања до вас во сесијата за прашање одговори. Но да се обратиме до Стефани Шифер од European Exchange. Стефани, може ли да ни кажете повеќе за правните и административни ограничувања на државјаните на Русија денес. Благодарам. Ќе говорам за ова прашање на транспарентност на изборите. Има тоа два сегменти, конкурентноста и вториот сегмент е транспарентност, што беше многу ограничена, ќе зборувам и за тоа. Прво, сакам да понудам еден коментар на оно што го спомна Антони Бојер, интернет гласањето, односно гласањето преку интернет во неколку региони на Русија со 13 милиони гласачи. Сметам дека ова е многу лоша пракса и треба да се истражи на вистина како тоа можело да се случи, кои ќе бидат меѓународните последици. Сметам дека тоа е добра задача за организација и институции како IFES, бидејќи од првичните анализи се гледа дека ова многу влијаеше врз изборните резултати, што практично ги преврте резултатите во барем 8 изборни единици во Москва. Исто така и улогата на интернет компаниите, ова беше навистина скандал, навистина резил, кој што, значи, овие компании подпадна под притисоците на властите во Русија. Мислам дека на ова навистина треба да се реагира. Ете, ние може би сме мала невладина организација, но сепак треба да се искаже нашето неодобрување. Да се навратам, значи, на транспарентноста на гласањето. Ако ги немавме овие искусни, храбри граѓански организации во Русија, не би знаеле речи си ништо за изборите во Русија. Немаме видеоеметување, немаме меѓународни наблюдувачи и секако на сила се силни напори да се затајат или прикријат изборните процеси. Многу накратко, состојбата за граѓанските наблюдувачи или наблюдувачите од граѓански организации во Русија, она што ние го гледаме во регионите каде што работиме како ЕПД е меѓу најлошите. Главните актери во овие области во Русија се прогласени за странски агенти. Тоа не е само правен проблем, бидејќи сепак ова е постсоветско општество и во Русија, ако се слушна дека некој е странски агент, тоа подсетува на најмрачните времиња од советската историја, практично сталинизмот, и да се нарече некој странски агент, значи да се биде етикетиран како странски агент, практично многу блокира во контакти со луѓе, со администрација и така натаму. Сдруженијето Голос беше прогласено за странски агент во 2012-та. Независното движење, што потоа како последица тоа беше основано, исто така беше етикетирано како странски агент само неколку недели пред изборите. А сепак, ова сдруженије успеа да наблюдува некои од изборните активности со помош на одредени алатки како известување преку интернет, видео наблюдување, што на крајот повторно испадна дека беше невозможно заради забраната, и на крајот со статистичка аналитика. И
видовме дека Голос е една од технички и стручно најнапредните заедници за набљудување избори во светот. Тоа е затоа што се принудени на тоа. Едноставно се соочуваат со сите тие обструкции и попречување. И сметам дека навистина е забележително од досега прочитаните извештаи дека 30,000 доброволци ги прочитале материјалите за обука и се проценува дека 10,000 до 15,000 руски доброволци, руски волонтери учествувале во вакви активности за набљудување на изборите, што е навистина за поздравување. Ова е значи само еден краток преглед за окружувањето во кое работат руските наблюдувачи и ни помагаат да добиеме одредена представа за квалитетот на овие избори. Благодарам, Стефани. Кога разговаравме предходно за ова, спомнавте криминализација на меѓународната соработка кога се работи за наблюдување на изборите во Русија. Може ли да зборувате малку повеќе за тоа? Да, ЕПД, нашата мрежа на граѓански организации за наблюдување избори, нас не прогласија за непожелна странска организација, значи Руското Министерство за правда не прогласи за непожелна странска организација неколку недели пред председателските избори во 2018 година. Тоа значи дека моравме да запреме секој вид соработка со руски државјани, бидејќи секој руски државјанин кој што имал било каков однос, тоа е нели многу непрецизно формулирана одредба, значи да имал некаков однос со ваква организација, може да бидат казнети дури со казна затвор. Значи јас не се јавувам по телефон на овие луѓе, дури не кликам и лайк на нивни постови на Facebook, затоа што луѓе биле осудени предходно дури за вакви видови на комуникации, што е многу брутален напад врз меѓународната соработка. Сепак, ова е важно, морам да напомнам дека има голема меѓународна соработка меѓу наблюдувачите на избори. Ние сме членка на ГНДМ, глобалната мрежа на организација на наблюдување и избори, и ова е нешто што дефинитивно треба да го негуваме и развиваме, затоа што колку повеќе авторитарни режими во Европа и во соседството на Европа вршат притисок врз независните граѓански иницијативи, толку по-паметно треба да ги формулираме нашите стратегии. И би рекла дека ова до некаде функционира или успева. Мислам дека за се што ќе прочитате било кој напис за изборите во Русија, ќе најдете цитат од некоја ваква граѓанска организација. И секако Кремљ не може целосно да ги замолчи. Овие може да ги малтретира, многу да им го направи животот тежок, меѓутоа не може да ги замолчи. И сметам дека треба да им помогнеме да поддржиме овие активности. Благодарам. Една тема што може би не ја доправме многу е фалц наблюдување или лажно наблюдување организирано од Државната дума. Што е тоа? Ова е една новина што треба да напомнеме дека е европски проблем со кој треба да се справиме во цела Европа. Различни групи, вклучително европски парламентарци, одат на покана од институција од Руската Федерација во непризнаени територии како Источна Украина или Крим и даваат лажни извештаи за регуларноста на изборите до тоа го прават значи пред државните медиуми. И
ги со тоа ги иритираат гласачите во овие подрачја или во овие земји. Тоа го прават всушност дури и пред затворање на гласачките места. И тоа е практично еден вид намерно дезинформирање и Кремљ доста вложи во одржување на овие мрежи. Тука главни фигури се господинот Слуцки, председавачот со Комисијата за меѓународни односи и Вјачеслав Володин, кој што сега е председавач на Државната дума. Тоа се клучни фигури, но не се единствени. На наша страна, во Европа, претежно крајно десничарските, од време на време и крајно левичарските партии од Европскиот парламент, па и во од државните или регионални парламенти одат во овие практично лажни наблюдувачки мисии за да дадат некаков легитимитет. И секако ние се обидуваме ова да го разоткриеме и упатуваме дописи до сите парламенти и како резултат на нашите напори, како и во Европскиот парламент, каде што ДГЕ е доста активно. Во текот на овие избори, Кремљ не повика во наводници меѓународни наблюдувачки мисии, туку само ангажира поединечни експерти кои што не се акредитирани од страна на изборната комисија, меѓутоа ете одат на избирачки места и даваат изјави за медиумите со нивни впечатоци. Така што гледаме дека Кремљ реагира и на нашите активности и реагираат на начин што ги штити нивните политичари. Тоа е последица од еве ова активност и како резултат од тоа неколку пратеници во Европскиот парламент се ставени на црна листа. Така што сметам дека треба да продолжиме оваа борба и да бидеме јасни дека со вакво постапување се подкопува интегритетот на изборите, доколку не преземеме нешто. Благодарам многу, Стефани Шефер од European Exchange. Сега ќе го отвориме периодот за прашања и одговори за нашите панелисти. Ве молам, користете ја функционалноста Q&A да внесете прашања. Јас ќе го искористам ова да прочитам неколку прашања. Првото е за Катерина. Прашање за одреден напис каде што се опишува дека Русија преминува од авторитарен режим кон диктатура. Дали сметате дека овој опис е соодветен или се претерува? Благодарам за прашањето. Сметам дека отсекогаш било тешко политолозите да дадат добра етикета за Русија на било каков начин, а сложеността на режимите и разновидноста на режимите е голема и гледаме, например, и други режими, а и Русија како комбинира многу авторитарни, многу репресивни практики со избори е сега. Може би разликата меѓу целосна диктатура и неслободни избори се, да кажеме, одреден степен на медиумска слобода и независно судство што од време на време ги поништува или укинува одлуките на државните надлежни органи и нема сомневање, мислам дека има консензус дека со текот на годините би рекла од дедите па наваму има надолна спирала во овие сегменти како политички права, медиумски слободи и медиумите се под се поголем притисок во поново време и како што кажав предходно, она што се промени и што е многу загрижувачко е степенот и опфатот на репресијата од режимот врз
граѓанското општество. И се согласувам со претходните говорници дека ова е знак на слабост. Знаеме дека репресијата е многу скапа. Репресијата има висока цена за оние што ја применуваат. Многу е скапа за тоа што ги прави луѓето плашливи да искажат што мислат, меѓутоа, од друга страна, го менува односот меѓу владетелите и меѓу и од друга страна елитите, од кои што зависат владетелите за да ја задржат нивната репресија. И ако продолжи оваа ситуација, мојот краток одговор е дека да, гледаме надолна спирала и за жал не се гледа на хоризонтот крај на таа состојба. Благодарам. Благодарам. Можеше да се понуди и по-опортунистички одговор, меѓутоа мора да ја согледаме реалноста. Гледаме бројни прашања, но може да избереме само неколку. Едно упатено до Роман, нешто што беше начнато неколку пати во нашава дискусија и во други дискусии за изборите, а тоа е електронското гласање или гласање преку интернет. Роман, кој е вашиот коментар или ваше согледување за ова, накратко? Тешко е да бидам краток затоа што посветував денови и ноќи да ја анализирам ситуацијата, меѓутоа целосно е нејасна, обструирана, се чини како да е некој вид измама, слично како финансиска измама. И знаете што, не сум 100% против електронско гласање, меѓутоа знам дека одредени европски земји одлучија да запрат со тие идеи во Германија, Холандија и други земји, така што има доста основи за недоверба, а во Русија мислам дека насоката на тие промени е криминална. И мене ми се чини дека власта, односно луѓето што се на власт, согледа дека власта им се излизгува од рацете. И оваа кампања беше доста голема, се повикуваа, па дури притискаа луѓе да се вклучат преку награди, лотари и така натаму. Всушност и претседателот Путин беше снимен како гласа онлайн. Се чини како тоа да беше снимено 10 септември пред почетокот на гласањето. И дека тоа е наместено. Потоа веб страницата за наблюдување беше падната. Никој не можеше да наблюдува и одеднаш само беше даден файл, огромен файл од 7 гигабајти во некој регион и кажа дека е со биткоин технологија, меѓутоа не е со биткоин технологија, туку со мастер клуч технологија, што значи дека сепак им припаѓа на авторите на тој файл, не е дистрибуиран како што е случајот со биткоин или блокчейн. И кога почна луѓе да ги разгледуваат податоци, да ги анализираат, почна да се појавуваат приговори, поплаки, комунистите се жалеа, меѓутоа Московската изборна комисија ги одфрли или ги одби тие приговори, рекоа не, не, избрани се пратениците во парламентот. А Москва е дури и во добра положба и покрај, значи, барем имаше веб страница за наблюдување, која што, ете, може би беше лажно и во еден период дури беше недостапно, а во други региони имаше уште помалку од тоа. Така што, апсолутно сметам дека ова не се уверливи избори. Благодарам. Ентони Бојер, имаме едно прашање, всушност, може би се три прашања
Може ли повеќе да говорите што мислиме дека е вистинската бројка за неизлезност? Второ, што е со младите? Какви се ставовите и чувствата на младите околу овие избори? И трето, сега знам дека немаме прецизни бројки, меѓутоа, што е со учеството на жените во овие избори? Да, благодарам, Магнус. Мислам дека има одредени сумневања дека излезноста беше доста пониска отколку службените бројки, вклучително и демографското расчленување на гласачите. Службено излезноста беше 52%. Има статистичари кои што сугерираат дека е многу пониска, може би 38-39%. И до одреден степен има одредена инфлација на тие бројки. Знаеме дека долго време има проблем со принуда на гласачите или пак злоупотреба на мобилни гласачки кути. И бројот на лица кои што побарале да гласаат од дома наспроти бројот на гласови кои што се регистрирани на таков начин. И може би тоа не се чинува голем процент, меѓутоа сепак придонесува кон тоа лажно зголемување на бројката на излезност. Како што кажа и колегите, во однос на интернет гласањето, голем број гласачи во Московската област не е јасно колкав број луѓе на вистина гласале, значи по своја волја преку интернет, и тука се чини дека се напумпани тие бројки. Меѓутоа, се чини дека владеачката партија на вистина сака да покаже дека има мандат, има народна поддршка, и може би пумпањето на тие бројки не е до толкав степен како во некои централноазиски земји. Меѓутоа, кога имаме излезност 50% и 50% од тие гласачи гласале за владачката партија, ете, секако се согледува дека има одредени проблеми, меѓутоа сакаат да покажат дека барем нивото не е толку спаднато да се заклучи дека има толкав степен на апатија кај гласачите. Сега имаме голем број гласачи кои што се постсоветски, така да кажеме, во нивното искуство, и тие се пасионирани корисници на интернет и обично сакаат поинакви работи и преку глава имаат корупција. Во однос на формите на гласање, ова е интересно, ако погледнеме што посакуваат луѓето, може да забележиме легитимен интерес за гласање преку интернет или преку апликации на мобилни телефони, меѓутоа не постои начин да се обезбеди безбедност или легитимност на тој процес, така што ова е може би опасна насока, но нешто што беше постојано повторувано беше нагласување на патриотска должност, патриотска обврска, особено кај младите, значи да се промовира континуитетот на власта и државата, и имаше доста слики на Украина, исто така и прикажување на Соединетите Американски држави како држава што ја подкопува Русија, и исто така гледаме дека сега има многу висока цена за јавно настапување, дури и тие што ќе го преземат ризикот. Се чини дека таквите настапи не доведуваат до видливи промени. Јас би рекол дека има
висок степен апатија кој што се покажа тука и ако малку повнимателно ги погледнете бројките, младите кои што се заинтересирани за нивната иднина, може би ова не важи за постарите гласачи кои што се поактивни, меѓутоа, ако зборуваме кој постојано гласа, тоа обично се бабушки, постарите жени кои што се постојани, упорни гласачи и тие сакаат стабилност и предвидливост. Не сакаат да се коцкаат. Што се однесува до бројот на жени, значи, според такви категории, возрастни групи и така натаму, за тоа ќе треба да почекаме, па дури потоа да толкуваме. Благодарам многу, Ентони. Мислам дека ова ќе треба да биде последно прашање до Стефани Шифер. Дали европските земји и Европската Унија доволно работат на гласување на демократските процеси и фалинките во демократските процеси? Да, ова е многу важно прашање. Кога се работи за борба против лажно наблюдување избори, што е помал, но сепак важен аспект, мислам дека премногу бавно напредуваме. Пишуваме дописи, се обраќаме до парламенти, но работите бавно се движат. Почнува одредени процеси во Советот на Европа и Европскиот парламент, а државните парламенти, речиси, ништо не се случува. Лажното наблюдување на избори ја отвара вратата на вистина сериозни коруптивни и антидемократски процеси. Германија, например, има фалинки во политички донации. Ова веќе повеќе години го забележува ОДХР, а сепак пред изборите кои што ќе се одржат сега за неколку дена, ниту една политичка партија не го постави тоа прашање. Веќе во неколку европски земји, земји членки на ЕУ, одредени граѓански организации велат дека транспарентноста на политичкото финансирање е проблем во нивните држави, така што дефинитивно мора на тоа да работиме. Уште нешто укажување, Русија е членка на Советот на Европа. Сметам дека не можеме да кажеме дека не ни е важно како гласа таа делегација. Не може да кажеме не ни е важно дали овие луѓе се легитимно избрани или пак се со измама втурнати во парламентот. Ако тоа го направиме, Советот на Европа ќе престане да биде клуб на демократија и ќе премине во клуб на клептократија. Се извинувам за ваквата груба директност, меѓутоа сметам дека е важно да се укаже на ова. Благодарам многу, Стефани. Дојдовме до крајот на нашето дружење. Сакам да упатам благодарност до сите панелисти и до сите вас што учествувавте на оваа средба. Исто така да се заблагодарам до УСАИД за поддршката, благодарност до толкувачите и до моите колеги што ја подготвија и спроведа оваа средба. Следната средба ќе биде на 27 октомври и ќе се фокусираме на една тема што е близка до ова што денес го дискутиравме, бидејќи следниот пат ќе зборуваме за влијанието на рускиот режим врз други државини политичките процеси во тие други држави. Значи, се гледаме на 27 октомври, до тогаш чувајте се.